Пристигнати се вкупно 691 апликација на четирите јавни огласи за доделување во закуп на земјоделско земјиште до 3 хектари кои ги распиша Министерството за земјоделство. Вкупната површина која со овие четири јавни огласи беше ставена на располагање е 4294 хектари, распределени во 31 регион низ државата. И во Струмичко имаше определено области каде што може да се земе земјиште под закуп. Па и тоа е од делот од новиот стратешки инвестиционен фонд, каде што е планирано да се даде секоја педа земја слободно, што ние како подрачно министерство имаме на располагање, тоа исто земјоделско земјиште да се даде на граѓаните, за да може да се произведе храна. Како што кажам, ова е наменски јавен оглас, оглас кој што е над 3 хектари површини. Исто така, е многу важно да се каже дека и Струмица е во овој наменски оглас. Стварно, сега за старт се влезна само со три катастарски површини, околу 73 хектара, станува збор за големи површини. Површините сега ќе излезат јавно, значи, ипак јавен оглас е јавна, се две површини има во Нова Мала, катастарска општина, и една површина има во катастарска општина Владевци. Инаку, како што информираат од Министерството, намената на овие четири јавни огласи е за подигнување на долгогодишни насади и оранжерии за период до 30 години, подигнување долгогодишни насади со лешник за период до 70 години, подигнување маслинарници за период до 50 години, поставување пчелни семејства за период до 15 години, ливади за период до 15 години, одгледување на брзорастечки дрвја на земјоделско земјиште кое се наоѓа на надморска висина над 700 метри за период до 30 години, рибници до 20 години и спортско-рекреативни активности за рурален туризам до 30 години. Во тек се два јавни огласи за доделување под закуп земјоделско земјиште над 3 хектари за подигнување долгогодишни насади и за производство на сточна храна. Вкупната површина која со овие два јавни огласи се става на располагање изнесува 3769 хектари. Рокот за аплицирање истекува на 21 јули.